Παραπρακίστε ζωράν ζαέφε δε Σπασόφσκι ούτα κουάν με γκριωτάρα νε κομμούνα σε τετόβα στε ούτα ρίφι να χαψίρα τε κομμούνα. Ντερσά με πα ούτα τούαν πέρνα πορόι. Να τα κοιμήν με κουτετάρα τε πορόι, τη ζαέφε θα σε τούτα αγκαζόετε και τα κθέι τζέγγενε με πάρσμε να φσάτ. Ντούκα αγκαζούαρ μακινερή περ τα παστρούαρ φσάτιν. Денеска на втората владина седница донесовме три одлуки. Првата одлука е за формирање на комисија која што до вечер треба да биде правно формална комплетно изготвена под ингеренција на министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство за излегување на терен од утре за да ги утврди сите штети кои што се настанати врз земјоделските посеви по нивите на граѓаните од Порој и целојот овој регион. Еден дел од граѓаните исклучиво живеат од тоа. Морат брзо да се утврдат штетите за да отпочне постапката за надомест на штети. Втората одлука е за формирање на владина комисија под ингеренција на министерот за транспорт и врски, генералниот секретар на владата, центарот за управување со кризи и неколку други ресори кои што се надлежни за оваа работа е комисија за утврдување на штетите врз инфраструктурата. Тоа е речното корито, тоа се улиците, мостовите урнисани за брз пристап на населението и враќање на нормалниот живот, кој што на вистина за 50 на куќи овде е целосно изолација од нивниот пристап до нивните куќи. Целта е брза интервенција, промптна, за да може веднаш брзо да го вратиме во нормала животот овде на граѓаните од овој дел на Тетовскиот регион. Истовремено, третата одлука која што донесовме, го задолживме министерот за транспорт и врски да ги земе сите тие документи како што се програмата на UNDP преку општина Тетово аплицирана до владата за да пристапиме кон трајно решение како превентива за не повторување на ваквите појави кои што често се случуваат токму на оваа локација во Порај. Пастрими притот да реализовате да та профундојм бренда диса дитаве, че до ме фан се еден на дитат на важдим, кјо рук до тон бетат е мбилур по чаркулим та автомијетаве дека компсорове. Рука локале джепчиш требошо што плотосиште калюшма, андај бо им сирје дали тек кјутетарат кјо та пордорин кто рук по чаркулим еде дитаве на вијим, бо им та дитур нга комуна е тетовос, ндркај че укритарија Арифи ка фалендеруар че верим пар масат е ндрмара. Нормалист и пашандесин вендимете ќе верис ме цилен пастрими дот интензификохет ве информатат ќе не и кеми дан, јан ќе не и кеми дан плани на акциони ќе пара ду витеш, но се аи реализовет, на факт мендуем се звоглоген резичет фактикиш на фаркецит на тюроре. Пошкак те са си са мавијете прурјеве та деута де бальте се нга комуна е Тетовас бајнфирје дери тек кјутетара че та јенте кој десшам да те кен дурим, паси че комуна е Тетовас на манјур те организуар бар менаджимин е ситуатас, гјифнја дуке респектуар те гјитаре командимет нга органет компетенте.